Gospod mu reče na Mojsej, kaži im na Izraelcite, koj Izraelec ili stranec, ki mu go odstapi svojeto čedo na Moloha, treba da bide poguben. Народот на земјата нека го каменува. Јас ќе се свртам против тој човек и ќе го истребам од неговиот народ, зашто тој, давајки му го своето чедо на Молоха, го нечестил моето светилиште и го безчестил моето свето име. А ако народот ги затвори своите очи на човекот, кој ќе му го даде своето чедо на Молоха и не го погуби, јас ќе им се спротиставам на човекот и на неговото семејство. И ќе ги истребам од нивниот народ, него и сите кои после него ќе тргнат по Молох, да му се подаваат на блуд со Молох. Ако некој им се обрати на повикувачи на духови и на вражалци, за да оди блудно по нив, јас ќе се свртам против таквиот човек и ќе го истребам од неговиот народ. Осветувајте се за да бидете свети, зашто јас сум Господ ваш Бог. Пазете ги моите закони и исполнувајте ги, зашто јас Господ ве осветувам вас. Кој ќе го проколне татка си или мајка си, нека биде погубен. Зашто ги проколна татка си и мајка си, неговата крв нека падне на него. Човек кој ќе прелюбодействува со мажена жена, кој ќе изврши прелюба со жената на својот ближен, нека биде казнет со смрт и прелюбникот и прелюбницата. Човек кој ќе легне со жената на татка си, би ја открил голотата на својот татко, обата нека бидат казнети со смрт, нивната крв нека падне на нив. Ако некој легне со својата снаа, двата нека бидат казнети со смрт, направија родосквернавање и нивната крв нека падне на нив. Ако маж легне со маж како со жена, двајцата ќе направат одвратно и гнасно дело, нека и бидат предадени на смртта. Тоа е крај на гнасотија. Ако некој се ожени со керката и мајка ѝ, тоа е крај на расипаност. Нека бидат изгорени и тој и тие, за да нема беззаконие меѓу вас. Човек кој би обштел полово со животно, нека биде погубен. Убијте го и животното. Ако жена отиде при какво и да е животно, за да обшти полово со него, убијте ги и жената и животното. Нека бидат погубени. Нивната крв нека падне на нив. Ако некој се ожени со својата сестра, со керката на татка си или со керката на мајка си, па ја видел незината голота, а таа ја видела неговата, тоа е срамно дело. Нека бидат истребени пред очите на нивниот народ. Тој ја открил голотата на својата сестра. Нека го понесе своето беззаконие. Ако некој легне со жена во време на незиниот месечен ред и ја открил незината голота, го разголил изворот на незината крв и таа сама го открила течењето на својата крв, обата нека бидат истребени од својот народ. Не открива ја голотата на сестрата на мајка си, ниту на сестрата на татко си. Тоа е откривање на голотата на својот род. Тие нека го понесат своето беззаконие. Кој ќе легне со својата стрина, би ја открил голотата на стрина си. Нека ги сносат последиците на својот крев. Нека умрат без пород. Ако некој би се оженил со жената на брата си, би ја открил голотата на брата си. Тоа е нечисто. Нека останат бездетни. Затоа пазете ги моите закони, сите мои заповеди и исполнувајте ги, за да не ве изблува од себе земјата во која што ве водам, за да се населите во неа. Не постапувајте според обичаите на народите што јас ги гонам пред вас, зашто тие го правеа се тоа и затоа ми се згади од нив. А јас ви реков вам, вие ке ја завладеете нивната земја, ке ви ја предадам вам во наследство земјата во која течат млеко и мед. Јас сум Господ ваш Бог, кој ве оддели вас од сите народи. Разликувајте чисто животно од нечисто, чиста птица од нечиста. И не онечистувајте се сами себе си, ни со животно, ни со птица, ниту со што и да е, што ползи по земјата, што јас ви ги одделив како нечисти. Бидете свети пред мене, зашто јас Господ сум свет, јас ве одделив од народите, за да бидете мои. Маж или жена кои меѓу вас ќе станат повикувачи на духови, на мртви или ќе вражаат, нека бидат казнети со смрт, нека бидат каменувани, а нивната крв нека падне на нив.